Благодарам, министерке. Рековте општината може, значи се работи за амандман да се обезбедат средства во висина од 6 милиони 150 илјади денари за реконструкција на крстосницата Сремски фронт — Борис Краѓар во општина Штип во населба Сењак. Министерке, рековте дека општината може, ама општината или не знае, или не сака да го направи ова, затоа што ова е една тесна клучка, еден сообраќаен метеж во населба Сењак, која што прераснува во една од најголемите населби во општина Штип и во која што порано имаше метеж во ударните часови кога се одеше и се враќаше од работа, меѓутоа сега е гужвата цело време. Зошто го кажувам ова и зашто реплицирам на вашето може? Затоа што навистина ова е едно барање кое што го поднесувам долг временски период, граѓаните од општина Сењак, граѓаните од населба Сењак, се извинувам, граѓаните од општина Штип го бараат ова да се реши со клучка, односно да се направи крстосница, кружен тек, која што ќе се прошири за да може протокот на возила да се одвива понепречено, како и безбедноста на децата и учениците, затоа што во близина на оваа крстосница се наоѓа и детска градинка, се наоѓа и основно училиште и навистина претставува проблем. Општината може, меѓутоа општината има долгови кои што јас за тоа поднесов и едно барање на информација од јавен карактер до Министерството за финансии и до јавното претпријатие ИСАР Штип, кое што има обврска по кредит МЕАП, обврските се некаде над 2 милиона евра и мислам дека каматите доаѓаат веќе повеќе од пола милион евра. Имам информации дека тој кредит не се сервисира и бидејќи обврската е на јавното претпријатие, а општината се јавува како осигурител на кредитот, се доаѓа до проблем за финансирањето и работењето на општината. Од тие причини побарав да овој кредит од 6 милиона, овие средства од 6 милиона и 150 илјади денари, односно 1 милион евра, ги даде државата, затоа што, имајќи во предвид штом не се сервисираат обврските по кредитот кој што е, за волја на вистината, повеќе од 15 години и многу слаби се ануитетите, можам да кажам и скоро воопшто не се плаќаат тие средства, да се помогне, затоа што очигледно менаџментот на јавното претпријатие и на општината не си ги работи работите како што треба, па дајте и ние од централната власт да помогнеме и да го решиме овој за Министерството за финансии, за државата мал проблем, меѓутоа за општина Штип, на граѓаните во населба Сењак, навистина голем проблем со кој што ќе решиме и ќе зачуваме човечки животи на таа крстосница на која што секојдневно има гужви, метеж од сообраќај и не ретко се и сообраќајните несреќи кои што се случуваат таму. Благодарам.